Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Денеска антикорупцијскиот тим на СДСМ открива нов дел, уште еден сегмент од бизнис мрежата на Мицковски во енергетиката. Ќе почнеме онаму каде што застанавме. Бизнис релациите на Адамовиќ, кои водат до Кипар, и офшор компанија поврзана со енергетика. А преку Кипар доаѓаме и до уште една компанија, Altaria Research Limited. Краен собственик на Altaria Research Limited е Rudnap Group Холдинг во собственост на Воин Лазаревиќ, енергетски магнат и српски бизнисмен. Ова е клучната компанија. Кој е поврзан со Rudnap Group во владата на Мицковски? Поврзан, односно поврзана, е Сања Божиновска, министерката за енергетика. Божиновска е директно поврзана со Rudnap Group, каде била извршен директор и била одговорна за активностите во Србија, Македонија, Бугарија и други земји во регионот. Станува збор за фирма која управува со компании во Централна и Источна Европа за трговија со електрична енергија. Божиновска се поврзува и со Rudnap Doel Скопје, каде што била управител. Rudnap е линкот со СНС во Србија, а со ВМРО во Македонија. Од овде почнува одмотувањето на ова енергетско клопче и релации. Ова е клучен дел од енергетската бизнис мрежа на Мицковски. Сега е појасно зошто се создаде ново министерство и зошто токму Божиновска Мицковски ја назначи на чело на тоа министерство за енергетика. Но актуелно е и назначувањето на пензионер, пријател на таткото на Мицковски, во РЕК овие денови. Уште една алка во мрежата на Мицковски, доколку се додаде дека истиот бил и советник на Божиновска. Се што треба граѓаните да знаат е дека кога РЕК Битола не работи, се увезува скапа струја. А кога се увезува скапа струја, некој дебело профитира. За Мицковски се е бизнис. Ама омилен му е бизнисот во енергетиката и бизнисот со струја. Антикорупцијскиот тим на СДСМ продолжува со работа. Ќе објавиме буквално се. Ви благодарам.